Како директор на Општа болница Струмица и раководството сме на став дека во болницата не се користат лекови со поминат рок, како и материјали кои се користат во интервентна кардиологија. Тоа е конструкција, лага, измислица, напад врз болницата и така да се одвраќаат пациентите од лекувањето во нашата болница, се шират невистини, иако ќе кажам дека пациентите кои се лекуваат во нашата болница се задоволни од лекувањето во интервентна кардиологија, сега со стручњаците кои што работат таму. Тоа што се пишува во порталите е ноторна лага, измислица и сметам дека луѓето кои што го работат тоа, нека им биде на чест, затоа што такви работи во болницата не постојат. Секогаш во нашата болница се употребуваат лекови со нивниот рок на траење, пропишан од производителот. И сега, они викат дека, нели, поминат рок, тоа никој не го констатирал дека, нели, официјално лице да повика инспекција, да констатира инспекцијата дека видела, затекнала таква ситуација и да се регистрира дека тие материјали и лекови се со поминат рок. Они така го пуштат за само да ја клеветат болницата и да нанесат штета на Министерството, уствари на здравството во Македонија. Кај вас немало реакции од пациенти за вакво? Кај нас немало реакции, напротив, бројот на пациентите се зголемува, знаејќи дека колегите стручњаци кои што доаѓаат и работат со ангиографот во интервентна кардиологија се стручни и можат да им помогнат во секое време, така да сметам дека ние моментално работиме во добра кондиција и задоволителни услови.